Благодарам, претседателке. Со паушални напади ништо нема да постигнете. Во моментот, вашиот збор против зборот на ОПСЕ. Толку. Вие како министерка за труд и социјала, зошто не се потрудивте индикаторите поредовно да се, прво, да се издвојат, уште не се издвојуваат, чекаме буџетски изјави па да видиме колку пари се вложени, ете, во било која тема за насилство и така натаму. Законот за насилство. Ја направив една ретроспектива на една емисија и добро е да ја погледнете. Се носеше во ваше време кога ви беше министерка Јагода Шахпаска, по скратена постапка. Знаете како не свика на 5 минути пред носење на закон, кажете што да измениме. И затоа 7 години после тоа законот не чини. Беше унапреден, но законот се покажа дека има колизија со многу други закони и дека не може да се спроведува доследно заради тоа што вие толку квалитетно сте го донеле. И ја ви кажувам дека на оваа тема само губите, ама е веќе ве оставам да одите до крај да се дозакопате.